Од синоќа започна неделата на германски филм на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, каде што дел од најдобрите германски филмови публиката ќе има можност да ги види во мултимедијалниот центар на УГД. Неделата на германски филм е во организација на Амбасадата на Сојузна Република Германија, заедно со Центарот за односи со јавност на Универзитетот Гоце Делчев. На вчерашното отворање присуствуваше и претставник од германската амбасада. Am letzten Tag der Tournee unseres Filmfestivals hier in Štip zu sein, in der Stadt, wo Најпрвин сакам да кажам дека сме многу среќни што денеска сме во Штип и ова е последниот дел на турнејата на фестивалот низ Македонија. Штип е последниот град во кој што започнува фестивалот и јас многу се радувам затоа што овдека знам дека постојат многу луѓе кои што изучуваат германски и кои што го познаваат германскиот јазик. Во Штип ќе бидат прикажани шест филмови, од кои што денеска филмот ќе биде отворен со трагикомедијата Мед во главата, една многу успешна продукција во Германија. Во следните пет денови има избор од шест филмови, од кои што, значи, детски филмови, филмови за млади луѓе, за тинејџери. Потоа можам да го препорачам филмот Државата против Фриц Бауер. Тоа е еден многу интересен филм кој што се занимава со темата како Германија се справува со минатото. Es gibt sechs Westbalkanländer, die zusammen in der Jugendarbeit tätig werden sollen. За сите љубители на германски филм, вечерва на програмата во мултимедијалниот центар на УГД од 20 часот е филмот Државата против Фриц Бауер.